Здраво, здраво на сите. Среда, приквечора, еден телевизија или по-конкретно 21 часот и веќе е време да ги подготвите своите грицки, пијалоци и слично и да се спримите за едно жестоко надпреварување помеѓу мене и Марко, односно надпреварувачите кои што и овој пат ќе се обидеме да ги однесеме за джерба. И денеска, само за разлика од другите денови, со мала, блага главоболка и субо расположение, пак излегов по Скопски во улици, нормално со мојата екипа без која што не можам да обстанам, да најдеме некој човек што ќе ги спратиме во Тунис да оде. А во Тунис како ќе си помине, тоа си е негово. Ајде, дој со мене. Здраво. Девојки, дали сте за Тунис за джерба? Не. Зошто? Па на факултет сме. Не би можела? Не. Еци пет. Дајќе, која страна да почнем да барам? Дајќе, каја да почнем да барам? Наваму, али натаму. Наваму, али натаму. Појма немам. Шетина, ќе терам право. Знаете како викат, кој си неодлучен, ако не знаш дали лево или десно, тере право. Треба да ги оставиш сите обврски, знаеш дека превозот ние ти го обезбедуваме. Право во Тилио по твој избор се движиме Сигма, Аурора, Дома, Кија. Една мала задача имаш да извршиш. За сме на крај, ако стигнеш прва за 1. мај, испланиран ти е празникот 7 дена, уживаш во Тунис, на остров. Без борови, no comment. Си за? Окей. Да, супер. Јас Мина, ти си? Ана. Е така. Дојди да прашаме тука некој да не е расположен случајно да се проба среќата. Е овој. Ај, видно одма. Не е расположен дефинитивно. Да, бе. За Тунис да не се расположен. Ајде, видим. Кај со точеко се одма. Па и со точеко, ќе окачиме таман, драга, ако сте само е уба тънка, височка, ќе окачиме на шипка. Ич. Никој не е расположен, а баш убаво ќе се дружам. Значи, Ана, се прво што правим, одиме за Тилија, до Тилија, до таму превозот твој, а понатаму е све наше. Може? Океј. Одиме со такси? Па да. Одиме или со кола си, како сакаш? Колото ми е кибисар. Тоа ќе дале. Ајде. Ај мене. Ајде, ако сакаш. Знаеш да се прво среќато за Тунис? Да, сак. Е, да што да ќе се на работа сум од 1.5. Ау, нема да завршиме. Нема да завршиме нешто. Не можеш да се смениш нешто на напреш. Не можам, а евентуално увек ми осим расалата, ако може да прашам директорката, да. Професорка. Чао, дички. Како? Може. Да прашаме директорката. Па не знам, а прашаме директорката. Треба во живо да одиме да прашаме. Па во живо, неам телефон на незин. Сега, кој треба да дознае дека ќе одеш да Тунис? Пошто ме прати во Трговски и сега веќе смените планот. А излизаме си? Да, онако, чисто да шетам. Аха, добро. Кај си ве сеќо? Дојди ваму. Дојди тука да те видам на тебе. Види каква лепота си имаме. А, види. Гледай. Еден ден кој ќе поразам за тебе и кај ќе си ја фатам. Ба, вас и живе, Гајле, шо мисля. Како си викаш, си среќа моја? Симона, дај ми да пукне една. Много губаво име има, Симона. Знаеш како викат, Симонка бомбонка. Као бомо ќе биде. Сеаш од чоколад, сеадеш, ми даеш ен крис. Дај ми. Значи на шитање? Да. Добро. Пошто не има работа, сега си шитам. И динес малко поинаков ден. Да, от сабајле малце умрски. Тунис. Си била во Тунис? Не. Не? Не. Добре, супер. Одлично. Има на чел дедович? Има чел дедовичка? Имам. Тора смена е прва. Тора смена. Че прва ќе чекате? Па имам. Три. Ајде, дечки, имам пасош до мене. Ајде, ама не, чекай се, тапо, полега се, прво одиме до Тилио. Ајде, да се познаме, ми мина пара. Морам да се јавам на директорката. Кеј, се јавиш во Тилио. Ќе побараме телефонче и ќе ни даат телефонче. А што треба да јавам ли нешто? Тапо, полега, ќе треба да јавам. Да, сега ќе ти помогнам со кесите. Ај, помогни ми со кесите. Да, ќе ти помогнам со кесите, ето така како прав джентлмен. Се не мора да брзаме, сега пополека чека. Дека да стигнеме, чека имаме време. Најсно ти кажам дека трка туша не почат. Мислам дека ти нас супер ќе ни биде, дека многу добро ќе си поминаме, дека одлично ќе се дружиме. И јас си Марко. Имаме фантастични гости. Тој дека пре муаве, ќе ќе искаме на песна. Само не си ме ќе. Девојки црвеним, хајде на шетају, птице певају, мене сви сметају. А око мене има 1000 разлога да опет будем жив и будем весело. Девојки у црвеним, калја шетају, птице певају, мене сви сметају. Само за ни. Одиме во Тилија. Ей, ај, многу ќе ми се направи мира како сум сега дојдена пред Марко вака ко за промена. Сакаш овде, види колку баво ни наместила. Ајде, повели седни се. Значи, пред Марко.
Маркосом, пред Маркосом. Еле, дечки, добивам ли частиме цело школата част от книж, дефинитивно. Айде да победим, айде да победим. Мораме да победим. Мораме пак да победим. Да. Повели си ми си. И аз до тебе. И ке го чекаме Марко. Сакате да патувате подалеку, да останете подолго, да доживеете повеќе искуства. Со ISIC картичка, ученици, студенти, професори, искористете ја предноста, уживајте во многуте поволности, бенефиции, попусти. Со ISIC картичка во Македонија и насекаде во светот. Овластен агент Aurora Tours Скопје 2464440. Каде и да сте, не мислете дека сте сами. И тогаш кога мислите дека не сте сигурни, грешите. Вашата довереба е наша обврска. Откако го си се наприкажавме, си се поприкажавме, си се упознавме, си се запознавме и така натака и така навака. Редно време да ги представам и нашите денешни гости, шофери или возачи, како сакате, во најпобрзај. Познати личности, тоа се Филип Петровски, познат како Филип, од страната на Мина, и Кирил Поп Христов, познат како Кили, од страната на Марко. Еве, сега ги очекуваме сега момент. Да, че ја ми со сите пред тебе. Те ми напочека, знаеш како те там и тима. Кили, едно така познати како Исус. Добре, не. Ох, што е, че. Добре, де, де. Седнете, драги. Разко, молете се. Сега го чекаме јадењето, еве да ни пристигне. Невесто! Додека ни е јадењето. Сега невестата да го донесе уште јадењето, да го приложи тука и да видиме кој тоа физаме. Меѓу време ќе ви оставам простор да се избирате, значи со која пола да се натпреварувате. Знаете дека и Филип и Кирил владуваат во конкуренција за патување за Тунис, поточно на островот Джерба. Значи, внимавајте што правите, момци. Имајте добро време. И убедите се, нели, својот натпреварувач да го однесете на вистинската дестинација. Сега не знам како, имаме две зилики. Не знам која попрво да бира, ајде може кори да сакто и како пристигна. Може, веќе, што не е битно, избете се кипи, канто, убавија пичиња. Дај да отвориме, да видиме ума, да знаеме у која кола сме, дека имаме црвено и бело кија пиканто, па да видиме. Ајде, црвено за нас, свиња бојат. 4-5-9. Бело. Побелаш? Црвено за нас. Добро. Ето вака да бе. Бела е боја на победа. И ако поразот обично со бело се прикажува, бидете убедени дека белото овој пат ќе победи. Тоа сакам да го чујам. Ја честитам од почеток. Извинете. Имам еден трик, еден штос како ќе победиме. Да се читаш на... Мислите дека ќе може Филип со неговата нова книга да не победи? Да се читаш на семафорик. Кирил, денеска тебе ти е редот да нарачаш за јадење. Што специалитетни спреми за денеска, кажа? Нашата целета куќа, Филио, ви спреми денеска со огромен апетит да го изедете инсалата Чезаре Комполио. Чезаре Комполио! Ја заволам невестата да дојде тука салата и тако може да ни ги донесе. Невесто, инсалата Чезаре Комполио! Невеста која ќе ми да ме тепа, ама... Добро, не, за тоа ќе се обуштам, иначе... Не, зборам добро. Невесто, добро ми е халината. Да, оскоро. Да. И кој ти ви опрашува? Значи, сега на 3-4 разкомотрите, извадете вилюшките, да ги видам вилюшките во рака, спремни. Немајте да гумите дами. Да, не морате да гумите дами. Ајде, ајде. Фала ти за книгата. Се гледаме. Најродно. Морите читајте. Да, дробно на семафор. За да те пропуштам да броја. Океј. Ајде. Чао. Ајде. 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 Ајде.
Не, баш како ќе ти лигна, ајде. Нешто моја ли да? Ајде, што само малко. Салатата беше феноменална. Одлично. Со внукот заедно? Ајде ми некоја наредна филија. Ова има туже, тунишарки. Многу ме беше салатата ствар. Да, за така убава прајмде лиги сега цело време. Види го. Види го со време, види. Ајде, мали, ајде. Може да отворам прозорец? Отвори, слободно. Диши ваздук. Може малку да не откриеш нешта. Да. Уште еднаш за нас. Тоа е политичка хроника. Ја напишав една книга 2002. И таа беше политичка хроника. Така. И сега ова има и наслов сугестивен, значи се поврзува и по наслов. Таа свикше за нас, ова е уште една за нас. За нас, да. Сега возиме Кили на кај универзална сала. Значи, Кили, ти доаѓаш ако евентуално победиме, така? Дај Боже. Леле, супер, еј. Дај Боже. Ама ти не може да се сомневаш дека нема да победиме. Тоа биде сигурно дека победува. Така е, со позитивна мисла на тргаме. После тоа организираме, како си вика, една евентуална екскурзија на цилу Јосип Броз Тито. Да, има да сади, пази што кажа. Знаеш што кажа на почетокот, дека ако победи го части цело Јосип Броз. А тоа гимназија? Да, ќе мораш се, ај, извини, а башка сватба прави. Тој е сега во среда збор ќе даде, а во јуни сватба. Мораш и на сватба да не викнеш. Здрави е, Боже, ќе ви викнам, само да се обидувам. Јас си се наместив на сватба, бе, и гага јадење, пиење. Охо, салибено. Ти ли си во Тунис? Јас? Да. Но? Не. Добро. Си се замислили сега. Песок, плажа, сонце. Сама? До сега си патувала сама? Не. Не. Тоа ми е единствено за мене, си кажу. Не би патувала сама? Па не баш. Не баш. Најинтересно ќе биде во Кијо, кој ќе треба да бараме тоа. Задачите. Задачата, да. Не знам што е задачата, само ќе видиме, немаме гајлер. Види, тројца весели луѓе сме денеска во коло. Бога ми. Таман ми е. Како тројца петурица сме? Пет, не, добро, ве други двеца. Не се весели. Не се весели, да. На работа. Овде се на работа. Епа добар ден, дајанство, сега ќе имате можност да ги запамтите и да ги видите моите шоферски квалитети. Ова драга на далеку познати. Се гледате ќе победи таа да биде сигурни, а пошто јас сум бил мила у Тунис пред пар години, можам да ти кажам дека е тоа совршено место. Тунис е рај на земјина кугла. Бел песок, топло море, прекрасни момци, али ти идеш со маш, ти им сама идеш. Ќе размисли, сега после овој муавет ќе размисли како ќе иде. Тие рапчиња се неверојатно, таму се бербери, тоа се арапи со зелени очи. Добре. Тоа е неверојатна сорта на луѓе. Значи, замисли, мелези со полуповрѓави коси, а зелени очи имаат, као тиркизно море. Абе, неверојатно. Минута молчање. Минута молчање? Респект. После трафик чел застане, да. Е, тука стој. А овде? Ето, тука вакво ми е. Позади автобус. Е, тука, одлично. Да, сите изегуваме се од кола, колата не мора да заклучуваме. Еве го чичкото што беше исто така кандидат пред некој време. Чекайте, само ти излезате. Добар ден! Поштовање! Грандисимо! Ние тврзаме, еве до сигурно се бидувајме да усигаме. Чао на сите! Поштовање, како сте? Добро ли сте? Така се ми видам, нема проблем. Боже, ревенерски! А ревенерски! Чао, ревенерски! Кили е супер човек и само ради него, нормално и ради вас, само и Кили вако ми измотиви. И сега Филип, кажи значи, се, кажи. После плава на Лагуна, да, ќе вртиш тука десно. Овде десно? Да. Тука десно. Има некој кој да не чека дома? Мамичка. Добро, имаш брат че се стрича? Сега ви више ти дома да ти спремат ствари? Да, да, да. Па да, хвала да. Бол, тука пак десно. Да само взимаме да. Торба и тука пак десно. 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 Спремно ти е све, посош имаш? Никако не сме да биде спремна турбата. Не сме, па добро, ама барем стварите до турбата. Браво, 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 браво. И после камиончето, унма сврти си десно, паркирај се.
Nijeli do ljudi, za tebi imam isto tako da se dereme. Isto da, zašao da vam Aleksandar Ljubomire. Znači, dok pobedite си ima ke dodeli polisi za osigurovanje на здравје при патување со асистенција на едно од најголемите светски луки. Благодариме. Која е све за по-безбедно патување на нашите суверенци. Да, нема мисли лоќи. Благодарите. Треба да се памти на реплика. Не треба ништо, све да знае. Ќе читаме нешто на ваку. Знак, отворете се пишу. Се ќе прочитаме, збитално. Сима, нека го осигура мојот парк, Килиштец. И кога не би ги крадале цвекињата од мојот. За вашето сигурно се добар, добар, добар. До сигурно осигурување. Ajde, povrzu se, što je ovo čekalo? Dobar, lepo. Što želimo da mi je dao? Da, da. Ajde, stiga. Znači, pasoš... Tako pozadu, brata. Dobro. Teka, ne imam ništa. Pasoš, ono što ti treba, nije normalno. Održiva za lična higijena. Ti god na 7 dena. Slušaj, ništa, ne zimaj tamo gdje si kupiš sve. Slušaj, ja sam platila mnogo, samo ti zimaj 2-3 rabote. Ajde, ga pasoš. Dobro, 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 dobro. Ne, pasuš. A ne, pasuš. Ide go, ja smikam. Znam neka tu ga močuva. Ide go. Hajde, spremaj se. Stojkovska Aleksandra, validan do 2008. godina. A ne, gdje ne sada, sve mi sam jedna, sve mi sam jedna. Neće kiniti, kažaj, što je, kažaj, stoje, pravutite za puno. Sjeki, opodlučujem lahko, da nam ćeš kako stara. Zmišljam lavreka je. Što pomoću stvari? Koji su ovi običenja, tako na slikita? To su mojte najmiljeni kući i jedustveni. Tako, od sestrička. Готова си? Да. Браво! Браво! Па вака се работи че. Ја има пасишот и ке мина. Уди ме. Чао, чао. Не носиме си едно дена до Туни. Да не ти дума, мила, позади. Мене, не, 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 не ме гајале ки ли уживе. Значи да шива. Шивај! Шивај! Пичи, пичи, чу. И на мој песни. Нема облика радио? Пичи, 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 чу. И на песни. А што треба да правиме се? Будиме сега во Сигма да си го подигнеме осигурувањето патничко. Не ја праќаме току така. На Партизанска е тоа? Да. И... После тоа одиме... Каде одиме? Аурора, така? Да. Добро. Ајмо, луди! Ешто, луди! Ајде, треба да си идемо Тунис. Па тргнете веќе еднаш од ваши жени. Автомобили. Да ви кажам, овој Скопје е многу чуден град, има многу чудни шофери. Дали се плашат да возат или не знаат да возат? Е, тоа е прашањето, јас ќе си го поставам најсиро. Дали се плашат или не знаат? Може да ми одговори. Ни Фройд не ти одговорува на ово прашање. Се дума се јави, кажа дека ќе одиш за Тунис. Да, не сакам многу гужва и многу гласна музика и така. Добра, другаркиве, ќе ги известиш? Или не ги известуваш тајна? А не, чеки прво. Дали ќе стигнам? Добре, добре. Да, точно. Прво, рипни покажи. Оп. Однека не смееш да отиш. Не смееме да преме прекршиш ти, затоа ќе одиме по... Нема проблем. ...правилниот пат. Ама и таму не смееш, тај не смееш. Не, моја, не се ти секирај. Дозволи ми да тоа на мандрак да го обави. Добро. Мај, веќе ти беше испланиран, или? Не, никош јас не планирам пред време. Никош ја пет од 12, однака знам да видам каде. Филип, мај планиран ли ти е? Мај? Да. Први мај, празник. Па тоа знаеш што, тоа е празник у некој... Либр. Некој поза останат и сваќа една нешта. Тоа поште много ли, оке. Добро. Може ме носи да кажу. Празникот ти спланиран е? Не. Значи, Јуся, се натпроверуваме за добро време за Тунис. Пазите да ви кажам ова, нашата драга колешка живе во Трубарево, кај Ајуш. Населба Гоце Вилчев. Ајуш. Ајуш, го знаеш, Ајуш, господинот Ром од Трубарево, тој е еден прекрасен господин со своји многу бројни синови и вози камион, еден огромен и секогаш на сел. Аја, треба да се ставам Гордана од Ребис, чека Ајуш е тука, он е наш драг долгогодишен пријател од Трубарево, окренем негов број и чека Ајуш доаѓа со својот шлепер, огромен и не сели за 7 секунди. Кога ќе морам и оваа година да се сели на драг, Ајуш ќе мораш да се ангажираш уште еднаш кола.
daj zaustavite se. Koga bi oni znali da nije pse, brza me se tu mi izbisite za stan. Da, ba, nisam prava kudrenji. Čiča, budite ljubav, Čiča. Kako se pušti se, a tamo se na fonu. Da, please. Zeleni od bran. Zeleni od bran, govaraš je zeleni od bran. Please. Ajde, ajde, ajde. O, levo desno se stavlja. Desno. Desno i se parkirame odmah. 7-8 metra podole, zastani, te kamion od pojeć da zastaneš samo da mu se zalepiš. Prekrasno. Eme, prije, točno. E, odlično, super. Dobar den. Победите си ги продали за осигурување на здравје при патување, значи тоа што патувањето ми е право задоволство, мислам и за вас со асистенција на една од најголемите светски банки, која своите филијали ги има по целата Шенген зона и 24 часа се достигнува. Ви благодарам. Чао, со среќа. Одиме на Риз, хајде. Аурора Турс. Тоа знае не Аурора Турс. Познат овие. Еве сме тука. Дама, дама. Здраво. Kako ste, dobre? Dobro, super. Kako ste, dobre? Stomak ne boli, bubrezi. Odlično, odlično. I vas sveke dobijete, odnosno putete na dobitnik za napatuvanje vo Tunis. Znači, ovaj pat idemo vo Tunis. Možda da se vidat mnogo bave работи tamo. Ti da li si bila tamo, kaže? Da, sam bila. Kada si bila? Beberbirite, ovo pustinata Sahara. Beberbirite, big bag, beberbirite. Beberbirite koja ki ispunat na žare, to je vrlo na podsjeća. Si bil? Kako tamo, super? Savršeno. Ti obisniš ovo kuka? Sve su mi kaže. Da. A ovo je IC kartičkata koja što nudi mnogo povolnosti. Izmini što ti ja zimam mnogo. Nema problem. Mnogo povolnosti, sve što treba da napravite je da dojete vol. Na Turs i da se zvalite jedna. Da li zagao ti je pred nas? Ne, prvi. Jao. Samo šta da vam puče. Значи имаме опција да одиме преку центар, што не ни е баш најдобра. Можеме да одиме десно преку Јужен булевар и можеме да одиме преку Мавровка, како сакате. Ана и Филип, договарете се. Предлог? Предлог од кемената. Значи се... Се прифаќа. Се прифаќа? Да. Да гласаме, може? Упека да не се излегува, Марко. Не, не се излегува, не се гире, ова мое мало е тука, тука живам, па молим те, вајда, нема се, ова мое мало да ти изневерам. И сега кажи ми да прашав, кога беше мала, сакаше да бидеш пејачка, водителка, докторка, што сакаше да бидеш? Пејачка. Пејачка, и да знам дека сака на телевизија не има. Па се ја се дадеа којте 5 минути. Да, да. Ајде, покажи се, ајде. Килигер маски да не збориш? Јаш не, јаш не, ми ту. Не зими тни, Сузанен гази баба. Jaja Paša. Jaja, kaj problem? Imamo se profesorka po germanski zona, zato. Pazi da ne ti nauke gramatički križi. Kome je zemlje? Ja, Rufan. Lelelelele, daj dosta. Da, ajde, pejni nešto malo. Samo to što su mu kola mi je smješno. Zašto? Pa zašto je kola mi svijeta? Ala? Еве го кија мотос, тука е. Да, кили можеме и таму десно да се застанеме, кај што ова автобуската потрека, тука шклап. Да, ама тука многу тече, е добро, некако сакаш. Браво, иде го уште. Да, еве тука застане. Тука можеш. Ево, да, тука десно застане се и одлично. Па тука стои автобус. Слетаме се, аз сите се. Нема веза што не се задржаме, ние преку сила една минута да се задржиме. Мислам дека никој ќе нема ништо по... Пази, поли! Сега би било фино да ми кажете кај да идам. Сега одиш уште права, на семафорите си лево. И после, првата лево, кај три бисери ресторан гледаш. Во парке. Ау! Да не се они случаја. Така па десно. Да, десно одиме. Десно? Но влегуваш десно, тука некаде постанаш. Позади бица. Овде? Не се извинувам. На монтажа се цете гова, ме молам! Што треба да правам? Во кој колеж? Во сите возила и маскрино, значи да се организираме и да бараме. Може да ми помагаат, така? Нормално дека може, бараме пливо, драги мои. Бараме клипце кое што може да биде скриено сегде. Ова игра ја играв и кога бе... На сајам, да шамот, на Kia Motors. Имам пистата, игра само со привезаче. Чекай. Ај може да се скрие. Чекай, бе, барам ја и со нашиот њук.
samo biblioteka po celom gradu. Ili dolete! Ej, ide mi se gleda. Ne. Ti li ste gledaš? Gledam. I tamo problema, mama. Kjebek vide? Ne, ovako oni. Ete, najdok me! Abe, kaj ste vas sokrile u rukama? Ajde! Najde nam vam guma da stavite! Ajde, šiba me, hvala novu! Ćao, sina, ajde bro! Šiba me! Da, ne samo završ da vam kažemo. Znači, putem celen dubitnik da platim vaš bacune, sako Filip uspeja da se prv, poveli sam za očera. Znači, tu nisam mnogo bova mjesta, jedno od najboljite mjesta za, da se ga pomenu, svoj odletan odmor. Tamo imaš možnost da posjetiš Sakara. Mnogo, mnogo, mnogo rauta što da ga nima, samo da pokažem IC kartička koja dobivaš. Do Aurora Tours. Znači, popusti i benefici. Tuka vam oke do neki se prve škave, to je IC kartičkata. A vo svetot na internet. Vozi se, znači, kaj mene, vozi. Da, сега мислам кај да направиме анкета. А може кај тебе дома на твоите дена? Да, ама не се дома на работа се двајцата. Па комши бре. Комши и тука сите се на работа. Е, вози, вози. Алјуш ке го најдеме, Алјуш. Алјуш, чешко Алјуш. Ке го додека го најдем Алјуш. Ама ке најдеме три дечиње таму, три човека, три баби. Било кој ке најдеме, тројца попадна. Не, браво, десно, кажа. Браво, ова, лево, лево па мини. Немој да си вознемирена. Да, да, да. Убаво, размислувај. Зашто си толку вознемирена? Pobrze, pobrze, bos! Kaj gledaš ti, bos? Bos! Ale užijeme se! Panika, pa ti, ni bos, ni budu! Čuto, on neka ima jedna! Bosiš! Bos! Bile, sve vrti lijevo pak! Znači, ovi pile to, ha? Lički, ovo, ne mi miriše na dobro. Ajde, zato ti ima za potrudit se poveće. Pa ja sam tu da, mama. Nova je kolata, daj razpuzi. Pazi, tamo ne iduvaat koli. Sve vrti desno. Dobro. Desno vrti i tele pravo. Dobro, izvini, Kili. Ovo mi biše mnogo teško znači. Ama čoveče, smiri se, bre. Pobedata u ruka je držiš. Dobro, vero. Deni, vidi, vici. Deni, vidi, vici. Pa nego što? Sve samo pravo tele. Ništo pojeti. Samo pravo. Potivko. A Marko, kaj se? Što misli, da? Imaš pravo da mu se javiš po telefonu? Imam. Pa še ne mu se javiš? Ma nima da mi kaže, žabe. Кажи му дека ние сме више на пат. На напот. Ала, еј, слушай, сериозно сега. Усвен дома, кај девојчето, треба да одите и кај Кили. Слушаш? Кили што? Не, ој да лаже, чао! Мина сакаше да ми направи финта, ми вика, знаеш ли кој е новото правило покрај девојката дома, треба ке Кили дома да има. Да, да, ми ке сека. А зар така те така? Сека, смееме и такви финти, ако патнеш на финта таква, тоа е твоја работа си. Значи имаме сега вак, одиме во Кија има скриено плик во кој што има задача, ќе ти ја прочитаме задачата прво и ќе видиме што треба да направиме. Уште нешто треба да правиме, идеме некат на аеродром. Се смири малце? Да. Сигурна си дека победуваме? Дали си сигурна дека победуваме? Да, да, да. Тоа ми е. Дека победуваме, сто просто си сигурна, за да не треба да се поставува прашање. Ето да. Е, сеја, ќе ти кажам кај да застанеш за да направим една анкета. Една анкетче. Јој, јас изнимам, мора да видам. Анкетче, ќе застанеме, може ќе те пред куќа, може кај да чекаме. Нема луѓе, нема луѓе. Добре, ако живееш в пустиња? Не, не, сите се на работа, ќе застанеме баш кај, како се вика. Има вали пензионери некој таму. Не, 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 сме официално во Трубарево. Хајде, правам да се вика. Дарен сика дуго во бола, дуката позади, бараме, напред бараме. Ау, минала ми се допаѓа, баш добро би ми стоело. Продаде ме. Ова е стварно пустиња овде, жичче. Нема да, колка обојска населба ми однаке. Ма ќе отидеме у некоја само послуга, бре. Таму има сега на три човеки. Thank you.
Samo da napraša me. Marko? Marko, evo. Marko, dođi devojče tu. Evi devojče tu. Evo devojčince tu taman. Anketa со трујца луѓе. Значи, анкета да треба да биде по твој избор, мегуто ние би сакала да биде за побрзиве најлесно ти. Најлесно ти. Ај, ајде. Дали гледаш емисијата Дај побрзо? Да. И ја гледаш ти кош редовно? Не. Како ти се да твоја Гарсија и Марко? Па, екстра са Марко да не кажа. Марко мисли дека е бољи. Хвала ти, стрекно мој бан. А други ве, може да ги прашаме, Марко? Да, да, може. Може, ајде. А Илија работа? Hvala. Hvala. Prašanje, da li ja gledati emisijata Daj povrzaj? Ne, iskreno ne. Nemam to vam je iz drugih pošta nekada. Ama gledate Ajden televizija, tako? Da, da. Nešto u sekvenciji smo gledali ali vakar. Dobro, će gledati u ovoj emisiji. Gospodine, da li ja gledati emisijata Daj povrzaj? Da. Ja gledate redovno? Ostalo koja sam doma. Da, i kako bi se dopadljati Marko i Mija? Dobri. Dobri se, srcinja se, Nili, najdobri se. Hvala mnogo, bidete pozdravljeni. Se najdobro je ili je ravo. I se gledame. Hvala što da napravim anketa. Što mislite za emisijeta Daj pobrzaj? Pa dobro, nemaš emisiju. Da li bi sakali da idete nekojaš u Tunis? Pa nemaš da smo. Imali smo bilušta. Dobre, hvala. Da ti je mene najdobri narodne. Evo, gdje? Evo, što mislite za emisijeta Daj pobrzaj? Ništa. Baš ništa? Ne bi sakali nekoj da idete u Tunis? Imamo atečko, bi sakali da ideš nekoj što u Tunis? Da, zašto? Togaš brkaj ga i Daj pobrzaj i stigneš do Tunis. Ja, bravo, hvala ti, čao. Vidovte, не можеш да не смотва работа да си направила, работата ќе ми ја земаш. Зашо шо? Така, има да прасуваш по-дебилно, така, а Марко, ќе да ги прасам, а така треба се да преса, не си, не си, застала си напри, муавец, не си ги праша, ко професорка да си. Извини, Марко, не беше на мене, не, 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 право, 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 не, значи така не, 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 да, не, конечно. Каде е таа населба што е зборуваме? Па не знам што е. Тоа е на патот за на аеродром и тоа десна страна, да. Стариот пат. Знаете што може една услуга? Све може. Само да ми снимете тоа што има во моја соба. Ајде, не се кирети за тоа, знаеме ние што време. А, ова комфортот за влегуваме. Ајде. Ајде. Сметката на тато. Не, пите на тато и види туѓе до телефонот. Ајде, не руе. Одисот, тука сме. Значи, овие во белата кеса не беа за оставање. Опа, ти имаш и поклончики. Да, за давање збор. Да. За давање збор. Опа, тоа што кажа Маријана во среда, кога ќе оди емисијата, она ќе го даде збор. Е, така. Ајде, пакувај се. Замислите каква коинциденција. Давање збор и патување. И гледање на телевизија, и Тунис, и плажа, и водање љубов, и све по пропис, све по јус. Си, идеме по женски памет, што? Изгубиме. Не, не знам, јас билежам неколку победи на назад. И тоа без прикидни. Земи ми ја ташната, Марко. Јас имам ташната. Земи ја ташната и чеми ми ја. Само белите, белите. Ето готово. Ајде, мислам дека сме спремни да те. Толку? Ти си бре побрза војник. Мине се тоа везна задолжително бију од мојата сликава. А, си е спопали па ми па си гледно, ти прават кеф како луѓе. Па ми прават супер ние момчета. Тоа е, тоа е. Еве, молим ви се снимите камера. Нема после утре да биде вака било онака. Ајде да видам. Добро, точно 120. Добро, готово. Немам право на збор. Слушај, ти кажам вака, како се викаш Ана? Ана, Ана. Ана, да ти ше помешта. Така, да. Што? Против мене кочи. Инаку ова е Јудумлери, така се вика на село. Па тоа е бре широко познато село. Јудумлери. Да.
bitno. Ovde kao je policijskata akademija, drugova strana. Da, ajte, piše tako policijska. Policijska akademija 2. Na ovoj epizodi na policijska akademija. Samo tebe i zato je policijska akademija. Policijska akademija vtorno. Gledam bila Kia Picanto. Gledam bila Kia Picanto. Na Patarina. Znači, pati go najdobrijot. Da. Ау, не ми се вере, чеч. Од другата страна. Од десната, од десната. Од десната, кај што се камени. Од десната. Полека само да ни не видат. Полека да ни не видат. Да. Полека да ни не видат. Ова е сериозно за влага. Ау. Те молам, Филип. Па еве, што да направам? Те молам, не гледам. Не знам што да направам. Добар ден. Добар ден. Добар ден, денеска на Кирија е роден ден. Оди са, ето регуларно си платихме, да не речеш дека не плакаме. Ей, баш се парти прекери. Дека не те минат. Битно платихме кутарина све по ред. Да, се е регуларно. Ти ли си помислил ли некој да видиш контролор на летови, да речеш? Не, тоа не се да контролирам летови. Тоа е сериозна работа. Да возам летови, ја. За други избори сегам да летам. Си што мене, не сум поднесил да ме контролират, нито ја. Да ме контролират, така. Тие што се обидува да ме контролират. Либерте. А тоа е и плюс тоа како писта, кажи ги ли. Да, го видам. Пази, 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 пази. Зашто не смееш? Не смееш. Се смееш. Ќе земиш ти глед и ти се дуза. Така, хајде. А, еве ги, иначе позади нас е. Проба, еве да видиш. Ете ги, ете ги позади се. Кили, најди! Може да излезам ја по разинка? Чекай, чекай, ушиве, Кили, врти лево слово. Не можам да... Ле-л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 е-
Искачете! Снимай позади, брзо, брзо, снимай позади! Снимай позади, готово, готово, ништа не баш. Cenjeni gledatelji naše jugoslovenske televizije, šta sam vam rekao? Многу одамна и ние го слушаме на зборова. Резултатот е 3-1, измереното време на Кили е 52 минути. Значи почнуваме нов циклус и мислам дека можеме да преминеме на главното. Така? Можеме. Вака како победник во трката, значи Варијана добива ваучер од Сигма осигурување, така, и
Подржава ваучерот, така, точно. Не се мали авионска карта, туку сме стување. И ваучер. И јадење. Драга Маријан, јас ти посакувам прекрасна си поминеш во земјата на берберите, да во полјубиш тоа море од мене, тој песок и да ми донесеш уедна теглица мала морска вода. Фала многу. Повели сигнал сигурување, нели да ја чува и обезбедува тамо. И очека славе, аурора, авионска карта и ваучер 12 дена од Тунис. И кратко, една голема благодарност до екипата на Марко, значи Марко и Кили. Кили беше супер возач, Марко супер водител. Нашата хостеса и камерманот и сите што ми помогна, директорката на Јосиф Ростито и сите што помогна. Се најубаво, благодарам многу. Браво. Јас ка Марина многу да поздравам и од Нези и Марта исто така и во нивно име. И поздрави, честитки, само за кратко. Значи, за учесниците, уште еднаш голема благодарност. Добивате по еден ваучер осигурување, патничко осигурување од Сигма Кили Повели. Истото и за Филип. Значи, овој пат и двајцата добивате патничко осигурување. А јас го предавам на тебе, затоа што треба и ти нешто да добиеш. Браво, джентлмен, јас да нека се сакам. Сакате да патувате подалеку, да останете подолго, да доживеете повеќе искуства. Со ISIC картичка, ученици, студенти, професори, искористете ја предноста, уживајте во многуте поволности, бенефиции, попусти. Со ISIC картичка, во Македонија и насекаде во светот. Овластен агент, Аурора Турс, Скопје, 2464-440. Каде и да сте, не мислете дека сте сами. И тогаш кога мислите дека не сте сигурни, грешите. Вашата довреба е наша обврска. Драги мои, од секва сум сакал да се осетам како римски император, како победник прав. Затоа на мина ќе предам честа да биде мојот прекрасен... Ајде да не кажам, да нарачам така. Коњица нека биде. Коњица, драга моја, може да почнеш. Браќа за... Е, и музика, ве молам. Не, не натаму, натаму има да ме речеш. Натаму, не, не е твој избор, натаму, немој.